вечер и добро дојдовте во уште едно издание на за или против. Имено уставните измени како никако да падна во втор план или некако периодов не многу се споменуваат, бидејќи дискусиите се концентрирани на изборните процеси, односно на еве најновите информации, известната согласност меѓу двете најголеми политички македонски партии во собрание да се договори формата и да се дискутира датумот за можни евентуални двојни а, избори, но истовремено и од странските фактори дома и од надвор добиваме и слушаме се повеќе пораки дека е необходно во дипломатски завиени форми се разбира дека е необходно дома да ги завршиме работите, а потоа дека здравје би почнале на патот кон а, евроинтегративниот процес. Зошто велам би почнале бидејќи не е точна тезата која непрестајно ја повторува власта дека сме ги почнале преговорите. Како и да е насловот на вечерашното за или против е можни или са двојни избори и кога. И тоа ми е и првото прашање за мојот вечерашен гостин, пратеникот Антонио Милошовски. Ви благодарам што сте делот за или против. Благодарам за поканата. Можна ли са двојни избори? Кога? Веќе слушнавме некои датуми мај, почетокот, 5 и 8. Па прво ќе го кажам ставот на ВМРО ДПМН, да ние сметаме дека се потребни двојни избори. Прво затоа што во ваква една сериозна економска криза, на вистина е нерационално да се трошат два пати по 10 милиони евра на два одделни изборни циклуси во моменти кога има пензионери кои што штрекуваат, немаме учебници во образование, нема доволно лекарства за редки болести и слично, и би било недоматински да се потрошат толку многу пари. А, втората причина е што кога имаме избори, имаме на некој начин полупарализа на државниот систем. Заради одредени застанати набавки, намалени услуги, одредени законски норми кои што самата изборна кампања ги наметнува, институциите не се толку ефикасни колку што би требало да бидат. И ако имаме раздвоени избори, едни во април, а други во средината на јуни, тогаш ќе имаме една полупарализирана држава од јануари до Илинден. Додека, ако имаме заеднички избори, тој период ќе биде скратен на периодот од јануари до, условно кажано, мај. И третата причина, зашто сметаме дека е потребно да има заеднички избори, е ризикот да не влеземе во уставно политичка криза. Ќе ве потсетам на предходните претсателски избори излезноста беше 46% но тие беа во 2019 година. На пописот во 2021 година беше констатирано дека имаме намалување на резидентното население за 9,3%. Сега сме 2023, следува 2024 година, што значи дека процентот на резидентно население сигурно дополнително ќе се намалува заради два тренда, едниот слаба демографија во изминатава деценија две и вториот засилено иселување во последниве 6-7 години. И затоа сметаме дека доколку има само председателски избори, ќе биде многу тешко во вториот изборен круг 750.000 гласачи да излезат за да го исполниме цензусот од 40% за да се стигне до избор на председател. И затоа ВМРО да помене, смета дека се потребни двојни заеднички избори, а на власта оставаме да формира работна група, ние веќе сме спремни како политичка партија и да седнеме во собрание да го утврдиме терминот. Дали тоа ќе биде 8 мај, дали ќе биде 7 мај или некој друг термин кој што се смета дока одговара, но нашиот предлог е вториот круг за избор на председател да се совпадне со првиот и единствен круг за избор на пратеници и со тоа да имаме што поголема излезеност, народот да се избере и пратеници, да избере и председател на државата и да немаме уставна и политичка криза. Но пред да заштидиме, на почеток на одговорот па се ги казувате разбира... причините заради кои да. мора така рационално, едноставно мора, немаме избор така рационално да размислуваме. Подготвени сте како пратеничка група, она што до последно се информациите, тоа е дека Джафери се очекува да пресача во однос на свикување или како и да имали нови моменти, кога би се состанале работни ВВ групи или работната група составана? Ние сме испратиле порака до владеачките партии и до председателот на Собранијето дека нашата работна група е спремна во секој момент кога ќе има соговорник од другата страна, значи работна група од страна на власта, да седнеме во собрание и да разговараме, да го договориме датумот за избори, за парламентарни избори во редовен термин и исто така да разговараме за оние потребни измени кои што треба да се направат во изборниот законник, а се препорака на ОПСЕ и на ОДИХАРА, но исто така и да разговараме за една тема која што власта упорно ја избегнува, а доколку не ја разреши таа тема според закон, изгледа како таа да е увертира во некоја подготовка на власта за уставно политичка криза. А тоа е? Имено станува збор за составот на Државната изборна комисија. Mm -hmm. Според закон, Државната изборна комисија има непарен број на членови, седом, од кои што седом членови, четворица се представници на власта, а тројца се представници на опозицијата, со тоа што опозицијата има председател на ДИК. Откако членот на Алијанса излезе од Државната изборна комисија и стана министер за правда, господинот Лога. Алијанса се придружи кон власта. Во моментов ние имаме шест членови на Државната изборна комисија, каде што четворица се од власта, а само двајца се од опозицијата. Да. Тоа воопшто не е законски. Тоа е доколку проложи така најава за политичка криза Мисле, или може да ли, би дека и на таа карта ке игра? Во моментов гледаме дека председателот на Алијанса Таравари тврдоглаво одбива да се испочитува законот во координација со председателот на Собранијето Талан Джафери, оваа точка не ја ставаат на дневен ред. И ќе напоменам, дали опозицијата треба или не треба да има уште еден член на Државната изборна комисија, воопшто не е прашање на лично субјективно обедување на то Таравари законски. или на Джафери. Тоа е законска обврска и мора да се испочитува, доколку не се испочитува, тоа е предуслов да имаме избори со недоверба или избори кои што може да бидат оцелени. Временската рамка крајен рок е кога? Временската рамка за избори или за, за Државната изборна комисија? Јас мислам што побрзо. Затоа што би требало, според мене, уште во текот на ноември да се пополни оваа позиција, најкасно, за да може новиот член на Државната изборна комисија да си направи еден добар тим и комуникација, една релација со своите колеги и да почнат со нивните заеднички обуки, заеднички подготовки, како да ги спроведуваат изборите во 2024 година. Доколку изборите бидат заеднички двојни избори во еден термин, тоа нема да биде лесна задача за ДИК и затоа сметам дека Државната изборна комисија треба кадровски и финансиски уште во текот на оваа година да биде добро подготвена за да може да одговори на задачите соодветно. Пред да преминам на следното прашање, го споменавте изборниот законник, не е ли веќе доцена за негово? За изборниот законник сметам... И кои делови треба да се дотираат, условно рече? Во овој период, Оно што може да се направи е изборниот законник да претрпи одредени технички измени за подобрување на самиот процес на гласање, идентификација, ставање на отисок mm -hmm. и така натаму. Додека суштинско менување на изборниот законник, сметам дека веќе нема време да се направи. За жал, власта уште еднаш, особено сдсм успеа да ги изигра помалите коалициони политички партии, на кои што им ветуваше една изборна единица. ВМРО ДПМН да уште пред една година кажа дека е целосно подготвена да го прифати овој концепт на една изборна единица. Доколку владеачките партии предложат таков закон, ќе го поддржиме, но гледаме дека СДСМ и ДУИ го оставиат тоа на страна, да, очекуваат да, да купат време и тоа веројатно нема да се случи овој пат ајде малку од човечки, логички, прагматичен, практичен, како сакаме аспект, повеќе практичен, гугу прагматичен, а, што ќе им донесе реално на, на СДСМ и ДУИ, или на ДУИ и СДСМ како сакаме, односно како сакате, фактот што нема да се сложат да речеме, како што и до сега е нивната реторика, на двојни избори. Што ќе им донесе, освен што целата држава ќе се парализира, ним што ќе им донесе реално? Веројатно, Логиката на СДСМ и ДУИ е различна, иако целта во а, ваква една констелација би била иста. Логиката на СДСМ е дека ќе ги спаси од катастрофален пораз, да не им се случи поразот во април или мај, да го поместа терминот таков пораз да им се случи во јуни или јули. Па, но, и впрочем, ништо не добиваат, односно тоа, напротив до толку повеќе. Тоа не менува многу, но во моментов забележуваме дека во СДСМ одлуките се персонализирани. Односно, се носат според интересот на 15-те највлијателни чинители во СДСМ. Не се води толку грижа за членството на СДСМ, за СДСМ како политички субјект, за еднината на таа политичка партија после изборите, туку се води сметка додека е добро за актуалните функционери, нека биде добро, нека трае колку што може подолго, ако може две-три недели, ако може 2 три месеци подолго, па по тоа што ќе биде, нека биде. Тоа е логиката на сада, само додека логиката на ДУИ, според мене, е дека тие никогаш не нашле толку сервилен партнер во изминатите 21 година колку што ДУИ се на власт, како што има сега сервилен социјалдемократскиот сојуз. И дуи, нивната логика е дека ако СДСМ сакаат ова да трае подолго, а со таа сервилност дуи има голема корист, во ред, тогаш во интересе на дуи нека потрае подолго. И ако и СДСМ и дуи, предпоставам дека се свесни дека одлговлекувањето е само на штета на државата и на граѓаните во делот што се однесува до уставните измени, кои тотално падна подолу и во информативните изданија, барема кој е тоа некој репер за тоа што е, што е во политичките кулари тема број. Еден, гледаме и дека и странските фактори и дома, предпоставувам дека и во секојдневната комуникација со амбасадорите тука го чувствуваат тој момент на не толку веќе силен притисок за уставните измени, барем според она кое што јас го знам и го следам. Но и еве би сакала да ги споделам, например, последните пораки од вчера од Берлинскиот процес, односно самитот на Берлинскиот процес во Тирана, кога и самиот Ковачевски во својата последна за вчера изјава рече дека од Холандија добил порака од и она форма на оние подготвени земји кои попрви ќе влезат од оние другите што помалку ќе се реформираат па побавно ќе моди и процесот практично го призна тоа додека до вчера условно речено зборува за 2030-та. Сега ја имаме оваа позиција. Еве и цитирам негова изјава во врска или посредбата со германскиот канцелар Шолц. Вели државата уште еднаш добила силно охрабрување и поддршка од Сојузна Република Германија да го реализираме следниот чекор по зацртаниот пат кон пристапување во ЕУ, а тоа е носењето на значајните одлуки кои што ги имаме пред нас. Разговаравме како за улогата на Берлинскиот процес како катализатор на меѓународната соработка и како на билатералната соработка која што имаме со Германија како наш најголем трговски партнер. Веќе нема ветување за датум, веќе нема директна поддршка уште ова уставните измени и готово макар декларативно значи веќе во изјавата не се гледа никаква најава или оптимизам за реален старт на македонскиот евроинтегративен процес во вистинска практична смисла на зборот и сега пак го врзувам за претходната тема ако ова е вака како што е што друго ќе понуди СДСМ да се спаси ако не дозволи двојни избори ако ја доведе државата во политичка криза еден тендер плюс кому тоа му врши работа на еден човек во СДСМ, цела гарнитура на власт ќе се жртвува заради лично богатење на еден или уште двајца во тие во тие 2-3 месеци просторна политичка криза во која ние сериозно ќе ќе бидеме блокирани во било која смисла. Еве нема, нема оптимизам ни за ЕУ, ни за... Јас тоа што го забележувам порно се на темата ЕУ, и на темата уставни измени, и на темата однос Бугарија кон Македонија, Македонија кон Бугарија е една м, се поголема некоординираност во самите владени кругови, односно на релација председател на влада, министр за надворешни работи, вице за евроинтеграција. Од една страна го имате вице за евроинтеграција Маричич, кој што вика 2030 стануваме членка, што според мене е една тешка манипулација. Од друга страна го имате Ковачевски кој што најавува дека нема да има други услови од Бугарија доколку го смениме уставот и слично, но сега во последно време и ретерира, не спомнува датуми за членство. И од трета страна го имате Бујар Османи, кој што пред неколку недели за германскиот вестник фармфкоте Алгемајне Цайтунг кажа дека прашање е на време кога Бугарија ќе постави Други услови после смената на уставот во Македонија. Затоа сметам дека ваквата некоординираност во надворешната политика само покажува дека и самата влада нема концепт за евроинтеграциите, иако себе си се нарекува европски фронт. Мислам дека таа приказна што ја продаваа со европскиот фронт обидувајте се да го поларизираат македонското општество за ЕУ или против ЕУ, што е фейк поляризација не присуствува во реалноста. Мислам дека и тоа не им поминува кај граѓаните и сега се обидуваат да ретерираат, па дури и во некои изјави да бидат и построги кон Бугарија или да пробаат да релативизираат некои нивни а, минати, би рекол, сервилни однесувања кон официјална Софија. Но, она што го забележавме од самитот во Тирани од Берлинскиот процес, тоа е дека во ЕО има една јасна порака. Нема да има следно проширување пред Европска Тунија да ги направи внатре самата во себе необходните институционални реформи со кои што тие сметаат дека би биле подготвени да примат нови земји И втората работа што исто така дојде од министерот Османи, за разлика од вице-премиерот Маричич, пак имаме контрадикторни изјави. Маричич говори за полноправно членство, додека министриот Османи, токму пред 3-4 дена на средба на министри за надворешни работи во Тирана, кажа дека Македонија се залага, го прифаќа концептот повеќе интеграција пред зачленување. Што значи тоа? Тоа значи постепено зачленување, Тоа значи хибридно членство или асоциативно зачленување на рати. Нема да има полноправно членство, туку земите кандидати ќе добиваат одредени полиња каде што ќе бидат третирани Пластично, кажа, по -сериозно. нема да имаме право на, на глас, не и додека не на... станеме подполно членки, а да. поглавје по поглавје, по во зависност од нашите реформи, ќе се интегрираме постепенно. Па да, може Европската Унија да одлучи земите кандидати да ги прими во заедничката надворешна и безбедностна политика, тука да одлучува, <ути> да гласа, да имаат свој удел, но да не бидат дел од заедничката земјоделска политика. Да, да но за тоа представници се реформи внатра, кај не се разбира. тоа да се усвои како концепт да нема а, земите кандидати да немаат свој европратеници на почетокот, да немаат свој еврокомесар, да немаат право на вето и слично. Што значи дека концептот за Европа во самата влада има една контрадикторност бидејќи членови на владата од СДСМ тврдат дека полноправното членство е пред врата додека членови на владата од страна на Дуи тврдат дека наместо полноправно членство добро е да се разговара за парцијално членство како пореална опција во моментов понудена од Брисел А, тука е фери искрено да ги известиме гледачите дека оваа емисија се снима изутрината во 10 часот пред да се развие работниот дел од денот заради објективни причини се разбира и кога сме за да го закружиме овој дел со изборите да се надеваме дека може би денеска од кабинетот на Џафери сепак ќе излезат со извесна понуда па да го фатиме овој пат за пред промена политичка во Македонија здравје во мај се надеваме на двојни избори а по тоа да можеме и конечно да се кренеме од оваа калво која сериозно сме заглавени, би рекла. Има една друга тема, Милошовски, која што мене ми ја навредува интелигенцијата, би, би кажала слободно. Верувам дека и вас, а и на уније кои не гледаат, особено на познавачите, експертите, би рекла, од правната фела, како и дајам настапот последен на шифот на државата Стево Пендаровски за една од националните телевизии во интервју каде што просто не ми се веруваше едноставно како, дека го слушнав тоа што го слушнав, а тоа е неговата емпатија кон, слободно можам да парафразирам, популистичкото осудување или пресуда на Јанкулска или овој цел процес против Груевски за случајот Мерцедес, односно ставот на Пендаровски дека тоа бил автомобил службен со сериозни безбедносни капацитети, кои што сме го користеле како држава сите овие години на назад, без разлика што токму процесот Тенг беше, беше клучен и дека тој не смета, ти треба а, овој процес да му биде на на Груевски. Не сакам да ја коментирам оваа изјава, велам ми е навредува интелигенцијата, но се прашувам и ве прашувам. А, колку треба да е еден политичар шеф на државата во толку очајна состојба да на овој начин си дозволи да се бори за собствениот рейтинг или надаш може би дека ќе биде повторна кандидат за шеф на државата. Јас а, а, мислам дека Пендаровски како председател, за жал, не ја исполни својата задача на ниво на еден председател. Тој а, не стигна подалеку од тоа да биде телевизиски политички аналитичар, наместо да биде шеф на државата и се однесува како телевизиски политички аналитичар. Подкрепа нова но е само извинете што прекинувам еден и да него Facebook статус од Данови ве каде што го коментира рейтингот на мицковски, да. но прави споредба колку бил повисок на Груевски одеднаш Груевски е сламката за спас. Мене тука тој дел ми е Не, не само тоа, туку не е работата на еден председател да разединува. Не, работата не е председател да влегува во дискутирање на политичките партии, на политичките ретинзи, на партиските односи, на една со друга партија или внатрешните партиски односи на одредени политички субјекти. Тоа не е работа на председател на држава. И втора работа, што сакам да ја напоменам, доколку заборавил председателот Пендаровски, да го подсетиме, сега може би тој, за да освои симпатии а, искажува некаква емпатија кон поранешната министерка Гордана Јанкуловска, но Пендаровски беше Може да, да застанат, местира? не само тоа, Пендаровски беше застанат токму позади Заев на тие трибини кога се пуштаа прислушкуваните разговори и кога тие селективно одбрани прислушкувани разговори, Пендаровски, Заев, Шетеринска, Шилегов, Лјупчо Николовски и сите други од Гордана Јанкуловска се обидоа да направат перцепција на монструм. Така. И ако гледаме дека жената е сосем пристојна, добро образована и го помина најтешкиот дел што еден политичар за жал како жртва на одреден политички прогон го платил Покрито на крајот од можеше Пендаровски бидејќи е задолжен да го представува и Уставот, и принципите во Уставот да ги заштитува, можеше на крајот од да се заложи, барем уште во пораните години на одслужувањето на таа судска пресуда, да може Гордана Анкуловска да има почести средби со своето дете. Да се заложи жените кои што се на одслужување казна затвор, да имаат исто така слободен викенд како што имаат мажите. Но гледаме дека тој молчаше. Се до моментот, додека во јавноста не се создаде силна перцепција, дека СЈО беше една хибридна творба, која што повеќе имаше политичка цел отколку правна цел. Во еден дел имаше и рекетарска цел и за тоа имавме и случај. И сега кога гледа дека Јанкуловска веќе ги добива симпатиите од јавноста и се ближи денот кога таа исто ќе биде слободен граѓанин и ќе може и на подобар начин да докаже дека е осудена за ништо, сега Пендаровски се обидува да се представи како човек кој што првпат слуша за тоа и многу му е жал. Што не е така. Тој е сучесник во создавањето на една лажна перцепција за Гордана Јанкуловска. А и не само за тоа, тој беше буквално замолен, слободно да речам, да не, потпишува, да не ги подпишува измените на кривичниот закон, и тој тоа експресно го направи, иако да. совеста, свеста, стручноста негова, а, ја послушаше, условно речено, си ја послушаше, тоа немаше да го, да го направи, а по тој пресвртот во ова а, негово однесување како и да е Каде на тоа. мислите на, дека на, uh -huh. а, на едно интервју сега што го имаше за а, Телма телевизија за токму зборувам. да за истото зборуваме токму на темата кривичен законник, беше прашан од новинарката од новинарката а зошто го подпишавте кривичниот законник, кога беше а, јасно дека има злоупотреба на европското знаменце по кој знае кој пат. Одговорот на Пендаровски беше дека па знаете, тоа не беше фул злоупотреба на европското знаменце, да, но на некој начин во еден мал дел важело европското знаменце во еден друг дел не важело и се злоупотребило, па затоа го подпишав. Тоа е наистина несериозно. Звучи како манициотека. Точно ваквите однесувања нас не оддалечуваат од от Холандија, од Германија, од Австрија, од Италија, од Данска и од други земји кои што очекуваат носителите на највисоките функции да ги почитуваат принципот Уставот и законите во собствената земја и да ги имплементираат. Но Пендаровски се надева дека со ваквата сервилност повторно ќе добија кандидатура од ДУИ и СДСМ и затоа оди против законите и прави вакви недоветни работи. Каде гледате неговата политичка иднина? Не ме прашувам во однос на евентуалната кандидатура за шеф на државата повторно. Каде генерално, лично вие, како Милошовски искусен политичар децени на назад, каде го гледате Пандаровски во иднина? По изборниот циклус. Не би имал на вистина, некоја прогноза, освен она што тој го кажа еднаш, не знам дали се уште го размислува, дека доколку не бил избран за председател и тој би размислил да ја а, напушти Македонија или да емигрира. Иако според законот за председател нему ќе му биде обезбедена канцеларија, одреден буџет и соработници и веројатно тоа ќе биде неговата а би рекол иднина и некоја активност доколку воопшто ја има бидејќи видовме дека како председател на државата споредете го со српскиот, албанскиот, косовската председателка, Црнагора, Бугарија, Грција, Хрватска најмалку динамика, најмалку средби, најмалку инвестиции, најмалку меѓународни пријатели има направено Стево Пендаровски споредено со било кој председател од регионот. Во регионот најназат македонските претседатели да. и да, тоа е апсолутна фактичка статистика дека може да се избрат на прсти неговите средби со странските колеги шефови на држави а, и доколку ги има тие биле веројатно од регионот и тоа на назад во минатото не во во блиското минато секако а, некога сме кај кандидатите за председател на Македонија излива во јавност одредени информации за тоа кои условно речено луѓе ги мери ВМРО ДПМН на анкетите како можни кандидати се споменува Академија како Царев, повторно професорката Силјановска, не би спекулирала натаму, но ми се чини дека и еден од вашите колеги, односно и соработници Александар Спасеновски, како и да е, може да ни откриета ме и меѓу дали кругот се стесни и на кои луѓе е сведен. Станува збор за истиве луѓе или е проширен може би, стесната? Па, кругот е поширок и mm -hmm. во моментот ВМРД ПМН прави испитувања за, од прилика, 15 на 16 кандидати, за да се види јавното мислење какви оценки дава за тие кандидати. Мислам дека во текот на месец ноември би можело да се очекува да се стигне до некоја пократка листа не само врз основа на анкетите, туку и врз основа на минат труд, врз основа на одредени квалификации и компетенции во делот на надворешна политика, одбранбена политика, дипломатија и слично и во текот на јануари месец веќе да имаме партиска конвенција на која што би се избрал Ма, роби, кандидатот се за председател за да има време да се представи и пред граѓаните и пред симпатизерите на политичката партија и коалицијата и потоа да настапи на изборите во април следната година. И јас очекувам дека овој пат во МРДПМН и во првиот круг, а потоа и во вториот, ќе има сериозна предност и голема шанса за да го добие председателот на државата. Дали тоа ќе го те условно речено со исклучиво партиски кандидат или е да биде и човек од надворот надвор од партијата кој ќе го таа? Во е во моментов има а, добра репутација, сериозна репутација и кај собствените членови и симпатизери, но исто така гледаме дека таа репутација е значително подобрена и кај оние луѓе кои што не се партиски приврзани за одредена политичка опција или менувале одредени опции или се може би неопределени политички. И затоа ценам дека привлечната моќ на ВМРО ДПМН и порнос на гласачите но и по однос на можните кандидати за председател е поширока. Имаме доволно добри кандидати и внатре во самата партија со изминат труд и квалификации во надворешната политика, но исто така имаме доволно добри кандидати кои што гравитираат пошироко од ВМРО-ДПМНЕ, многу споделуваат принципите на нашата партија како клучни принципи кои што им би им биле дел од програмата ќе бидат одлучувачки анкетите, односно процентите, односно гласот на луѓето кои ги прашувате или пак проценките лични да тоа мора да биде условно речено профилот на кандидатот, да мора да биде извесна, со извесна политичка кариера, искуство, професорска? Па, во... мислам дека ќе бидат а, битни а, повеќе критериуми. Uh -huh. Едниот критериум нормално е да биде критериумот на поддршка кај поширокиот дел од јавноста. Вториот критериум лојалност кон државата Република Македонија. Кандидатот кој што ќе го истакне ВМРО-ДПМН треба да биде кандидат кој што ќе представува Македонија во текот на цел свој мандат без било каква задршка и да има таков минат труд дека бил секогаш за Македонија и за интересите на државата. Значи над партиската Поставеност на менталниот склоп на, на, на таа политичка фигура како председат. И исто така ќе треба да биде е, и лојалноста да биде еден дел од е, би кажал од карактеристиките на е, председателот за да може лојалноста кон Македонија да му биде примарна споредено со било какви други предизвици кои што можат да му бидат е, искушенија во текот на мандатот. Сакам уште една тема врзана со овие предходни одговори и мои прашања, па да го заокружиме овој дел и потоа правиме куса пауза за реклами. Вчера пораката на, на пресконференција од страна на движењето на Изет Меджити, Демократското движење или Движење за демократија, вели вака Дуи гледа спас во Груевски. Како си ја замислува Ахмети оваа сламка за спас во Груевски? Што сака да каже? Јас мојот Оти прашањето на јавноста знаете ќе се врати, ќе го вратат. Еве го слушаме Пендаровски, еве сега пак, значи се прави веројатно и плашило од поранишниот пример, како и да е, дека ако се врати готово сега се е вака или онака. Зошто се посигнува по ова сламка за што, што во, ова гледаат Дуи Ахмети? Актуелната власт СДСМ и особено дуи кои што се на власт 21 година во моментов немаат реална понуда. Немаат реална понуда во здравство, немаат реална понуда во образование, во земјоделие, во инфраструктурни инвестиции. Немаат реална понуда ниту во катастар, немаат реална понуда во било кој друг сектор ниту во култура. И мора да се занимаваат со политиканство за да можат преку такви проекти на политиканство да успеат нивната цел и надеж е да го ослабат да помене. И затоа сметам дека Дуи толку многу ја наметнува оваа тема со порнешниот председател на. Морам тука само уште ова да ви го прочитам која е според мене да. сериозно смешно. Буја Росмани изјавува дека најдобро е Груевски да се врати бидејќи станувало збор за човек кој знае се за земјата, а е во на друга држава. Да. Видите, а, човек некогаш не знае дали се работи за интервју или за скрија на камера кога ќе слушне вакви изјави, затоа што ако ова било некаков аргумент, тогаш а, требало овој аргумент да биде во 2018 година. Да, како сега стана закана по безбедността на да. државата, тој човек, кој што не е тука. Ако некој бил во или е во друга држава, тогаш прашање е на недели или на месеци кога може да открие некакви државни тајни. Тоа не е прашање кое што треба да се постави после 4 или 5 години, но сметам дека самата ДУИ немајти други понуди од економскиот сектор како да им го подобри животот на граѓаните во Тето, во Гостивар, во Скопје, во Куманово, во Струга и на други места, сега гледа да префрли топката во опозицијата и се обидува на секој можен начин да најде домашни или надворешни актери кои што можат да влијат на одредена фрагментација во ВМРО ДПМН. Но ќе напоменам, пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ никогаш не била посплотена од тоа што е денес. Раководството на ВМРО-ДПМНЕ никогаш не било покохезивно од тоа што е денес. И затоа нашиот апел е за да имаме постабилна влада. Бидејќи СДСМ са да и дуи сигурно е дека ќе изгубат, најдобро е луѓето да се обединат околу коалицијата на ВМРДПМН, да имаме што поголем број на пратеници за да оствариме нашата цел влада без демократската унија за интеграција. Да. Тука правиме многу куса пауза за реклами, останете на Алфа за кратко се браќаме. Добре дојдовте за оние кои во моментот почнуваат да не гледаат за или против вечерва интервју со пратеникот Антонио Милошовски. А, завршивме во првиот дел со тоа како се обидува да власта го префарлитератот, условно речено, на опозицијата, но исто времено се обидува и да дефокусира јавноста со чудесни испади и нападе, берекле и како што беше и предот прилика а, минатиот петок, односно пред неколку дена, кога би тики демонстративно ја напушти пресконференцијата на која што беше прашан а, премиерот, а тој стоеше зад него од Матеа Петровски, мојот колега, а, дали е свесен и подгот, подготвен да остави државата на една партија како Дуи која нема ниту легитимитет има само 13 пратеници во моментот не дозволувајки двојни избори во таков случај е, не го споменавме тој дел ама шеф на државата останува собранискиот спикер што значи да, Дуи а според договорот за Ахмети и премирската фотеља останува во на човек од интегративците, а партијата нема таков легитимитет да управува целата држава, особено не во таква ситуација, па се доведуваат во состојба да демонстрираат љутина, напуштаат конференции, па потоа ве слушаме се вадат на а, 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 членови на семејството, деца и така натаму, повеќе е од смешно навредувачки и, слободно можам да речам, мизерно ова го споменувам, не за да ви барам коментар, бидејќи на јавноста ја, ја јасно а, што е и како е целата приказна, но да стои запишано, условно речено, во етарот, да влезе и во сите ние кои ги прават меѓународните организации кај нас на тема нападите врз новинарите кои не да се секогаш во физичка смисла. Еве се и вакви деградирачки да. а, на некој начин. Уна што сакам да ве прашам а е врзано со е, известни информации кои што алфа ги објави да новива не гледав по другите телевизиони односно медиуми дека се пушти информацијата и ми е жал што е тоа така станува збор за информација од национален интерес имерно бугарскиот конзул во чикаго достави писмо до гувернерката на Мичиген, во кое што отворено и безобразно ја негира македонската э, нација. И тоа нели не треба да не зачуди, знаеки каква е релацијата и односот на источниот сосед кон нас, дали во диаспората или тука. А, молкот од страна на МНР е не во овој момент. Вие, бевте, вие сте поранешен министр за надворешни работи. Што мораше да направи Бујар Османи во оваа ситуација? Нешто требаше тогу што мораше. Да. Прво, самиот потек на бугарската дипломатија од Чикаго, во Америка генерално, па и во други земји членки на Европската Унија, е најголем доказ дека уставните измени нема да бидат последното барање на Бугарија. Те следуваат уште многу други и ова ќе биде отворање на пандорината кутија за барањата, уцените, притисоците кои што ќе следуваат. Затоа македонската дипломатија треба да биде спремна во секој момент да парира. Бидејќи ако вие имате од одредена сојузна држава во Америка прогласен месец на македонското културно наследство, и тоа е сосема легитимно, македонската дипломатија има доволно и ресурси, но уште повеќе и аргументи да го одбрани таквиот символичен статус на една сојузна американска држава да остане и да не биде деградиран и тргнат од страната на гувернерот. Затоа сметам дека пасивноста на Бујар Османи и неговата преокупираност со внатрешно политички случувања, неговата преокупираност со тоа дека е координатор на Дуи за Чаир, бидејќи има одредени помирени и непомирени фракции, неговата преокупираност со патување и представување да се представува како председавач на ОПСЕ, иако председавач на ОПСЕ е земјата, дали тоа премиер, министр за надворешни, председател на држава, не е личноста председател, председавач на ОПСЕ, доведува до ситуација да не се случуваат вакви, би рекол, порази, кои што не се са само дипломатски, Во овој случај имаме пораз и за националното достоинство на македонците. И тоа се случува на Американско тло, држава со која што ние во 2008 година сме подпишале стратешко партнерство и имаме добра основа ова културно наследство и промоција да си го заштитиме и да го промовираме. И затоа сметам дека ваквиот сигнал, пак ќе повторам, покажува дека Бугарија нема да запре кај уставните измени, И второ, македонската дипломатија води малку интереси за македонските национални цели. Кога ги набројавте интересите на Османи, кој е Министер за надворешни работи на сите граѓани на оваа земја, односно на Македонија, го заборавивте неговиот гласноговорнички ангажман на владата во однос на прашањето Србија-Косово, па да не зборуваме дека се произнеси за Израел и Палестина. Јас тука би напоменал и уште една тема која што е повторно создава една какафонија во македонската дипломатија и внатре во самата влада. Бујер Османи дава изјава дека Македонија ќе го преразгледа своето учество во Отворен Балкан, кое што беше најавувано на сите можни политички дипломатски фанфари како преголем успех. После кризата која што имавме во Северно Косово помеѓу Србија и Косово, а од друга страна премиерот Ковачевски вика Македонија нема да го напушти отворен Балкан, тоа е партиска изјава на Бојан Росмани како портпарол на Дуи, а не е изјава на Бојан Росмани како министр за надворешни работи. Така што македонската јавност и дипломатската јавност во регионот, во Србија, во Албанија, во Косово, во Црнагора, со право се збунети бидејќи ние не знаеме кога Бујар Османи дава изјава како министер за надворешни работи, кога дава како порпорол на ДУИ и кога се усогласени ставовите во владата, а кога се различни. А гледаме и на вистина дека, е несериозно. Дека не се. Гледам апсолутно дека не се усогласени, тоа ја чини државата за жал многу повеќе од што сме свесни. Знаете што ми текна во во моментов додека зборувавте своевремено додека работав во печатен медиум, односно во Вестникот Дневен Дневник. Често пати имавме информации од различните директорати, така наречени во рамките на МНР, за регионот, за... Сега веќе во овој момент и не можам да се сетам какви све... се директорати да. има Министерството за надворешни работи, кои ефективно и ефикасно работеа на тема а, развојни компоненти на македонската дипломатија и пред во интерес на македонската држава. Верувам дека имат информации во каков статус сега се овие Сериозни оддели кои имаат големо значење и практично, и политичко, и секако, а јас не слушам дека прават нешто. Демонтирате ме, ве молам, можеби. Немам информации сам. Моите информации од Министерството за надворешни работи не се поволни. Односно, работната атмосфера во мнр е прилично лоша. Министерот функционира во еден затворен круг на максимум 10 соработници, во неговиот кабинет и дури оние началници на директорати дали се за мултилатерала дали се за Југоисточна Европа или се за воневропски држави немаат директен контакт со министерот туку контактираат со неговите соработници па индиректно го пренесуваат одредени вести или добиваат одредени задачи така што МНР ја има изгубено директната хиерархија и колегијалност во комуникацијата на министерот со надлежните за различни области во дипломатијата и затоа сметам дека МНР во многу работи е споро и во многу работи не успева дипломатски да ги заштити интересите на Македонија за разлика од тоа како го прават соседните држави. Предпоставам дека како човек и поранашен министер се чувствувате за срамано кога ја видовте информацијата дека ЕР Србија ги донесе македонците кои требаше да бидат евакуирани, односно да не се ни дома. И тоа се сметаше како успех на македонска дипломатија. Па видете, неуспехот на македонската можеш дипломатија... Можеше ли поинако да се изведе? Ева, како можеш? Можеше многу поинако да се изведе и тука не почнува целата приказна. А, проблемот почнува од моментот кога македонската амбасада во Телавив е оставена само со еден дипломат. Mm -hmm. Значи, тоа трае веќе година дена. Цела година во Македонската амбасада во Телавив има еден дипломат. Еден човек не може да направи премногу. Затоа манара наместо приоритетите на министерот Османи, често да патува со релативно истата група на придружници, низ цел свет, и да прима ново вработени со тоа да го троши буџетот на МНР на нови вработувања, а актуелните професионални дипломати да нема доволно средства да ги појача амбасадите со уште поеден или двајца дипломати плюс, создава услови ние во Телавив да имаме речи си празна амбасада со еден дипломат кој што не може да постигне да го направи тоа што е потребно за македонските граѓани во Малеве Ли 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 веќе потенцијален наследник, извинете на Потенцијален наследник има, Стигна пред два дена а, тезите од Министерството за надворешни работи, Шпен Садики ќе биде новиот веројатно амбасадор во Телавив, стигна исто така а, тезите за професорот Тупанчевски кој што треба да биде амбасадор во Белград, предходно се збореше за по ранешниот Жерновски, но тој доби прекоманда за Букурешт. Mm -hmm. Исто така стигнати се тези за а, господинот Сашко Насев, кој што би требало да биде амбасадор во Пекинг, и за амбасадорот Игор Попов, кој што би требало да биде во Бразилија, и исто така во Берлин кадар на ДУИ а, господинот Илбер Села. Mm -hmm. а, дел од овие кандидати за нидни ни дипломати се ликови кои што се обидоа да да бидат дел од политич... политиката, да бидат дел од извршната власт и дали е ова начин како да им се заблагодарат условно речено за тоа што влегоа во нешто па потоа излегоа свесни или несвесни дека погрешија. Па според мене професорот Тупанчевски, имам за него како професор пристојно мислење, сметам дека беше, можеше да биде некоја додадена вредност во владата, но веројатно влезе во друштво каде што не се ценат луѓе кои што имаат своје мислење, дали се чувствува изневерен или не, тоа е прашање лично за него, но очигледно е дека владата него сметаше за пожелен член на владата како Министер за Правда, И сега оваа номинација за амбасадор во Белград може би е некоја утешна награда. Но сепак во Белград како битна дипломатска точка се испораќа одреден професор или политичар кој што има малку да кажам по висок габарит. Да се разбира. А, од... Што еве на пример може би не е случај за кандидатот за Израел, јас него го имам слушното неговото име, но Може би вие повеќе го знаете. Кандидатот за Израел е човек кој што подолги години работи во Министерството за надворешни работи. Ова ќе му биде прва амбасадорска должност. Времето ќе покаже кои се неговите способности и потенцијали, но јас би ја коментирал политичката кандидатура на кандидатот на Дуи за Берлин, Илбер Села, кој не бил Истота. никогаш дипломат но исто така не е ниту човек кој што има некој посериозен потежок политички профил за да може да одговара на нивото на државата каде што треба да не представува. Знаете што стои во неговото сиви веќе, Стивотек? Па знам дека беше директор на Агенцијата за спроведување на Законот за двојазичност. Тоа е тоа mm -hmm. што се занимавал но според мене Македонија и самото МНР, но доколку се земе и по широкиот круг на политички лица или обшественици, без разлика дали се близки до актуелната политичка гарнитура, има далеку подобри и поспособни кадри од оваа номинација кои што можат Македонија подобро да ја представуваат во Берлин и да бидат посериозно сватени нашите намери на кон на Германија. А, дали ќе бидат идниот министар за надворешни работи? Не би знаел околу тоа да коментирам. јас би сакал во иднина да проложам да бидам политички активен. Ќе зависи од самите резултати на изборите. Тоа не е сега најбитната цел. ВМРО да да добие што поголема доверба и повеќе пратеници. Ќе ми биде драго да учествувам во програмата на ВМРО да посемно посебно во тој дел за надворешна политика, дипломатија и политички односи внатре во собранието, а каков ќе биде распоредот на силите и извршната власт, тоа ќе разговараме после изборите. А, имам избор за две прашања бидејќи сме на самиот крај, а, не знам за кое да се одлучам, ќе се обидам да бидам интересна па ќе ги спакувам во едно, а знам дека сте умешен брзо и динамично да ги дадете одговорите. А, првото прашање ми е, односно предпоследното ми е како ќе ги убедите да излезат да гласаат оние 69 сериозен процент на гласачи кои а, за никого не би гласале, барем според последните анкети, тоа е многу сериозна бројка од испитаниците, 69%. И второто е се крена голема галама и фама околу еден од вашите последни настапи во емисијата Трилинка и колегата Горас Чумовски, mm. која што ја пренесува медиумите како би рекла во недоволно јасно цитирајки ве, па ја сакам да ве слушнам mm. како ќе го објасните сега, односно фактот дека искрено е тешко да се укине преспанскиот mm. договорностно да се врати а, вистинското име на државата пред да, да се промени. Значи, прво, по на, на преспанскиот договор, јас кажав на тој интервју и ќе повторам, а, многу граѓани во државата со право би биле среќни доколку им се каже дека преспанскиот договор секоја една влада би го поништила. И јас не сум гласал за тој договор, сум го бойкотирал референдумот затоа што сум сметал дека е лош договор за Македонија и дипломатски, но и по национална гледна точка. Но истовремено, ако се збори според искуството на назад, превземените обврски од една влада многу тешко е да се отфрлат од било која друга влада. Не викам дека е невозможно, доколку ВМРО ДПМН е освоило, условно кажано, две третини од пратениците, тогаш и чуда би биле можни и во надворешната политика и полесно би се менувале многу а, би рекол, штетни работи за самата држава, но доколку имаме помал број на пратеници, имаме коалициони партнери, тогаш таквите менувања на овие превземени меѓународни обврски би биле премногу тешки. По однос на второто прашање, како ќе ги мотивираме, нашата главна парола на овие избори ќе биде дека важно е граѓаните да одлучат дали оваа влада сака да проложи да ја води Македонија во погрешна насока и дека останувањето дома и неизлегувањето на избори им одговара најмногу на Артан Груби, на Димитър Ковачевски и на Фатмир Битиќ. Затоа ако сака секој граѓанин На местото на Артан Груби, на Ковачевски, на Фатмир Битечи, да види други луѓе со подобар кредибилитет и капацитет да ги решаваат проблемите, најдобро е да се излезе на гласање и да се одбере опцијата која што сметам дека е подобра. И ова не е убит во па мародо, или Милошовски да е прифрли одговорноста или клучната, э, клучниот габарит на граѓаните, но факта дека одговорноста овој пат е на самите граѓани да одлучат дали ќе ја спасат Македонија или не. Па, одговорност јас би рекол дека е заедничка. На опозицијата одговорноста е да понуди реална програма со добри решенија за решавање на овие проблеми и нормално на граѓаните, доколку ја препознаат таа преп програма како релевантна, да и дадат поддршка за да може заедно да ја спроведеме. Ви благодарам Антонио Милошовски вечерва во за или против. Почитувани се надавам дека го задржавме вашето внимание. Впрочем, знам дека е така, судејќи според рейтинзите кои ги добиваме секој следен ден по завршените емисии. Ви благодарам што е тоа. Баш така. Следете Алфа.